Kjo është zona në të cilën gjatë natës së mbrëmshme u gjet trupi i pajetë i 42 vjeçarit AB nga qyteti i Tetovës. Ai dyshohet se me një plumb në kokë është vrarë në këtë zonë, ndërsa edhe gjatë ditës së sotme policia e Tetovës vazhdon të hetojë vendin e ngjarjes dhe të kërkojë gjurmë të tjera. Телото на 42-годишниот маж било пронајдено од жители на селото во близина, кои забележале паркирано возило со починато лице во него. Веднаш на местото излегле надлежни служби, а според Тетовското обвинителство, полицијата веќе добила насоки за целосно расчистување на случајот. Извршен е увид на местото на настанот, дадени се насоки и наредби со цел откривање на сторителите поради сомнение дека смртта е резултат на кривично дело. Дадена е наредба за обдукција, наредба за подигање на возилото и други траги од местото на настанот кои ќе бидат предмет на вештачење, наредба за обезбедување снимки од безбедносни камери и други докази. Постапувањето е во тек согласно наредбите. За починатиот, семејството претходниот ден пријавило дека е исчезнат. Според информации на ТВ21, полицијата работи по две можни насоки за да ги идентификува сторителите.